Што мислите за референдумот? Па, мислам дека е добро, да ќе биде добро за нашата земја. Дали ќе излезете да гласате? Секако дека да. Очекувате ли добри промени? Па очекуваме, да, дека ќе има постабилна иднина, мир во државата и постабилна економска земја ќе станеме. Па мислам дека е најдобро решение што Македонија во последните неколку години го има добиено. Дали ќе излезете да гласате? Да, секако. А сметам дека тоа е фер и демократско решение за проблемите кои ги имаме и дека ќе биде успешен. Дали ќе излезете да гласате? Да, ќе го исполнам своето демократско право на глас. Очекувате ли промени и какви? Па очекувам промени најмногу кон подобро и промени во секој дел. На пример, за мене најбитно во образованието. Моето мислење за референдумот е дека треба сите да излеземе и да го исполниме нашето право на глас и да гласаме за Европска Македонија. Очекувате ли промени после референдумот и какви? Да, очекуваме големи промени, пред се за нас младите, но исто така и за постарите. Сите ќе имаат предност. Референдум окей и баш е најдемократско што може да биде. Дали ќе излезете да гласате? Секако. Очекувате ли промени? Да, па за тоа и ќе гласам, за промени.